Знаете ли што значи да се биде новинарка практикантка? Јас имав шансата еден месец да поминам со екипата на редакцијата на 360 степени. Дојдете со мене да ви го раскажам моето искуство. Добре дојде. Се чини дека нема подинамична професија од новинарството. Пишување текстови, следење пресконференции, снимање на терен и борба со рокови. Одново и одново. Добро, значи после ќе изменуваме. Да, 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 секако. Океј. Секој ден во нов предизвик. Новинарската работа е динамична, но и многу одговорна. Повеќе може седнаш. И не зависи само од нас. Секогаш меѓу луѓе. Преснимување додека не се добие посакуваниот кадар. Лесно и едноставно создавање на приказна која е раскажана преку нарација. Во екот на претседателската кампања се Полека, полека, кај брзаш толку, Магдалена? Исклопена како мозаик од различни делчиња. Овие кадри после ги ставате, така? Решив да се обидам и моето прво видео, сработено со поддршка на новинарите, да добие живот во етер. Еве ја сторијата на Магдалена Ивановска. Е, уште да беше вака лесно. И вечерва неизоставени се темите поврзани со неизоставни. Ај, врати го ако може. Пред да почнам, имав амбиции да бидам новинарка, но од кога ја завршив праксата, тие амбиции се кренаа 100 пати повеќе. Искрено мислам дека е одлична работа, но секогаш е непредвидена и не зависи само од нас, но тоа е убавината во таа професија, што секогаш не знаеш што се случува и мораш да бидеш подготвен. Сега поинаку гледам на сѐ. Какви сѐ приказни се кријат околу мене?